Кога се представи Тајкан, Порше малку ги разгневи љубителите на вистинските автомобили. Причината беше зборот турбо во неговата ознака, кој нема никаква смисла бидејќи се работи за електричен автомобил. Германците многу добро го знаат тоа, но сепак се одлучија за него за илустративно да ги представат перформансите и вистински да ги позиционираат овие верзии на Тајкан во неговата понуда. Затоа и сега со најавата на неговата 4S изведба работите полека си доаѓаат на место. Таа ќе располага со два електромотори кои ги задвижуваат сите четири тркала. Ќе имаат максимална моќност од 530 коњски сили, што е за 180 помалку од послабата од споменатите турбо верзии. Оваа купе лимузина со нив ќе забрзува до 100 километри на час за точно 4 секунди, а максималната брзина ќе биде ограничена на 250. Батериите се нешто помали и со својот капацитет од 79 киловат часа овозможуваат автономија од 407 километри. За комплетно да се смират духовите, на располагање ќе биде и засилената верзија со 571 коњска сила, која со своите поголеми батерии ќе може да помине 463 километри пат. Треба да се спомене и тврдењето на Порше дека 80% од капацитетот на батериите на брз полнач може да се надополнат за точно 22,5 минути. Комплетната опрема е иста, вклучително и двостепената трансмисија сместена назад. Прецизното око, сепак гледајќи ги техничките податоци, ќе забележи и дека Тајкан 4S од неговата турбо верзија е полесен за цели 165 килограми. Значително помала е и цената која ќе стартува од 106.000 евра, што е здрави 46.000 евра поевтино.